Молк. Пред домот на Панчо владее тишина. Неизвесноста што траеше цели 7 месеци. Борбата за живот денес доби тажен епилог. Веста од која сите се плашеа пристигна. Владимир Блажев, еден од највпечатливите гласови и лица на македонската музичка сцена, почина. Тој беше дел од групата ДНК, што испиша историја на домашната естрада. Група која претрпе болка, загуба и сега нова тешка празнина. Загубата на Панчо е повеќе од лична. Тоа е тажна приказна за еден од најталентираните музички уметници во историјата на Македонија. Целиот товар на тагата денес тежи во срцата на неговите колеги, пријатели, семејството и фановите. Мала искра на надеж дека неговата состојба ќе се подобри, се гаснеше од ден по ден. Денес целосно згасна. Панчо сега е меѓу членовите на бендот горе на небото, таму каде што нема болка, нема ни тага.